Тргни се, тргни се. Изгаси го моторот, е. Да, многу добра, многу убава девојка. И викаше да ти ги снимам вака брковите и отиде вака. Не бе. Да, и доле го кења. Тоа на видео го објавил? На видео го објави дебилот. Брат, дебели Сремат, бе. Па дебели не е од кој знае од кај е човекот, Сремат. Сакаш да те изненадам со пива? А, тоа чекам, тоа чекам. Абе, знаеш што, сега кога бев, брат, немаше вакво. Немаше мали лименки? Мали лименки беа. Абе, знам што сакаш ти, да ме. Скопски, сите беа ту. А? Поштоеш ово? Брат, немам пробано одамна. Немаш пробано? Пиено одамна и поштувам, поштувам, браво. Ја у Србија само ова го. Битно да е ладно. Да, бе, па овие беа ладни само. Нек игре почну. На здравје. Ајде, да си жив и здрав, брат. Поштуваш пиво вака? Пошто си на пиво сега. Искрено на дневна база, брат. А навечер? Летово особено, па не, па само навечер, зашто ради работата не можам преку ден. Не сакам ни, она, баш ни една голтка. Добро, преку ден, сакам да сум фокусиран. А дури и навечер не сакам многу да претерувам, зашто нели работам секој ден. Знаеш со кој заборавивме пиво да пиеме? Знам, со Тони. Па треба да му се јавиме. Он спомна, нели, кај тебе на емисија. Да, дека треба да. Тоа е пред колку месеци, бе, брат, дај. Одамна беше, ама сега беше одмор, одмори, па ја нешто па ти... бев, конвенција, шетање, ама цело време ќе има нешто, брат. Ама добро, до крај на августов, септември, мислам дека ќе се вратат луѓе сите тука. Мислиш, брат, да. Сакаш да му се јавиме сега на лајв, на снимање? Па дај да јавиме. Му имаш број? Му имам број. Ај ти јави му се. Ајде. Да видиме што ќе каже, брат. Ајде. Ова се снима, така? Да, бе, се снима, да. Спонтано влеговме. Валјда му е истиот, брат. Мене ми е тој запишан пред години, години, години. Нема друг. А, му ѕвонев, уствари, пред 2 години. Нешто. Пред 2 години. Кој знае дали ќе се јави, брат. Не, чим ѕвони, значи тука. Како е, господине? Кај си, Марко? Што има? Чекај дали се слуша, иначе на снимање си лајв кај Бомба. Аха. Снимаме нешто, некој нов проект има на пиво со Бомбакис. И сега сакаме да те прашаме, брат, кога ќе пиеме пиво заедно, нели се договаравме ние? Од кога се договаравме? Да се направи спојката више, бе. Реално. Ајде, ајрлија, ајрлија, работа. Фала, фала. Кога сакате, бе, ајде, јас сум фри, распуштен сум на работа. Тука си у Скопје? На распуст, да, да. И па, значи, цело време си слободен у принцип. Па сега цело време не, ама Навечер, принцип сум. Зашто јас сум со работа, ја почнав со работа толку од одморот. Навечер, мислам да правим. Е, па ајде, само да се договориме со време, да не јапан са сега. Не, бе, не, не, не. Неколку дена унапред. Еве, на пример, сега кога можеш, рецимо, за Еве, два, сега да три дена. договорим. Можам, ама сега Накај петок, нешто така? Сабота? Може, може, ајде, ќе се чуеме. Е, па готово. Ајде. Ќе направиме. Ти ѕвониме и да правиме едно пиво. Едно, четврток едно не правиме. Така да го правиме. Да, може и така, четврток за петок. После. Ајде. Да се, или среда за четврток. И тоа е опција. И тоа е опција. Ај, среда нека биде за Среќно, ајде. Среда, среќен ден, да. Среда е убав ден. Е, па готово. Тоаш планирај си. Може, среда ми одговара. А за место се договараме накнадно. Да не спонзорираме само. Да, готово. Ништо, се гледаме. Тонка, ајде, чао. Чао, чао. Ајде, чао. Многу фин лик. Многу добар човек, бе. Не сум го видел. Исто да го кажувам и за него, што го кажа за мене, брат. Мислам, само пофални зборови за него. Ама цело време, да, цело време го спомнуваш, сегде кај да идеш. Тоа е добро, ми се свиѓа. Мене ме спомнуваш, малце ме забораваш, ама добро. Не, бе, увек и тебе, брат, ти си. Да, кажи ми, што са, а, да, само да те прашам. Трема имаш, трема имаш, опушти се. Немам трема. Ај, Бомба, дај кажи нешто. Дај кажи нешто. А јас тебе нешто да прашувам. Како се опушташ, брат? Ај прашам. Како се опуштам? Да. Со пиво? Не, пред снимање? Да, не бе пред снимање, кога работиш. Јас сум опуштен цело време, зашто си стегнат, бе, брат? Како се опуштам? А, како е моето опуштање? Не ми кажи сега дека мене ме опушта тоа што цртам. Океј, освен тоа што црташ, брат. Нешто друго, да. Што е моето опуштање у животот? Кај го наоѓаш твојот мир? Мир, да. Брат, искрено, у малски места. Кафичи? Па 15 за 12, сум многу редовен, тоа ми е као дупло. Може и таму да седиме со Тони. Може, може. Сосема лабаво, пивце, мивце имаат, мезенца. Таму, да, може. Таму сум скоро секој ден, сега таму ни новото студио ќе ни биде таму карши, така да ја таму ќе ми биде баш. Тоа е у Кисела вода, така? Тргни се, тргни се. Ај, тргни се, изгаси го моторот. Снимаме. А? Снимаме. Изгаси го моторот, е. Не ми се вера, ете, гледа. Можеш да улеташ на вакви ситуации. Не ми се вера. Е, кога снимате надвор, драги гледачи, може да видите и вакви легенди што се убацуваат у прича. Сега ќе се Само нека стои лабаво. Нека стои. Така да, како? Не, остави го, си Лабаво. Се бања. Така да, мирот и опуштањето го наоѓам со моите блиски. Искрено и работата ме опушта, музика ме опушта многу. Знам некогаш и серија, некоја да си пуштам. Па добро, ти иде некад, така да, преку глава, као, ај, доста тетовирав, да идеме негде. Не, и често ми се дешава. Не знам дали е бърнаут, дали да излезам малце, да се одморам глава, да си ја. Па брат. Што правеше сега у Охрид? У Охрид тоа го и одмарав и бизнис договаравме, имавме, нели, Охрид Колинг, да. Тетовиравме, така да малце спрема, опрема, раскривање. Малце и напорно ни беше, искрено, сега не да кукам, али. А како поминавте, добро? Па добро, брат, ама турво, знаеш. Не, зашто имаше, мислам дека околу 20 термини таа вечер. Тројца бевме, ја, Ангела и Маша. И испукавте сите? Да, без проблем. Мислам, имаше тензија, таман си завршил, мора да раскриеш, да наместиш, пак малце хаос. И не знам дали друг пат е, следен пат да го отидеме, нешто такво, мислам, или у поголем број да сме, или да нема толку набутено термини, за да имаш време да си одмориш и пауза и зашто не можеш да знаеш, жива материја, човек е. Да, да. Може сте планирале 15 минути, искочило пола сат, автоматски ги буташ другите, хаос, тензија, музика, предозиран, брат, да ти падне на вакво. Се дешава? Еј, падна едно девојче што имаше закажано, значи требаше, не знам, меѓу последните, си чекаше ред. Аха. Они си потпишуваат иначе документ за согласност, Да, бе, се пишуваат дали имаат пиено алкохол и такви ствари. Се треба да е во ред. И онака, девојчето дали некој паничен напад и удри се в кочани, брат. Не знам што се деси, после се окей беше, ама не прифативме да ја тетовираме, па зашто да, нормално. Пак да ни се деси тоа, не дај Боже, нема смисла. Дека тетовираме. Ама all good, као евент, чисто да си поштувам евенти, чисто да, добро е. Смениш малце средина, често знае да ми можеме вака да направиме надвор, брат? Тука, па да, тука малце дупка, брат, ама да не има мушички, да не има муви. Сосема можеме да направиме тука. Мислам дека сега е чист терен. Доле има мушички, мислам. Доле има, бе, кај Вардаров, да. Кога сме трчале ја и ти многу пати? Ја, да, да. Ти сабајле трчаше, така? Сабајле трчав. И ти влагаат уста мушички, ама тука можеме да направиме. Да, бе, лабо, не си направил на отворено? Брат, сакам, одамна ми е тоа идеја, да биде на некои десетина локации као серијал на YouTube да иде, не знам, лупам, градски стадион. А, на, да, средина. Бе, на средина. Ти текнува, па дронче зимаш, да, да биде се снима, навечер нешто, светла, многу јако може да биде као видео. Друго, парк. Собрание, влада, why not? Да, само треба да. Парк ми е, може и парк, ама нешто чудни, некои несекојдневни места кај што може да се тетовира. На некој скайбар горе нешто или на музеј на современа, Кале, да. Нешто такви работи, да, не е, на зграда, на Џевахир, нешто, да, филмови такви, нешто несекојдневно, несекојдневни места. Е, па што не почнеш да ти, што чекаш? Брат, што попрво, искрено. А, што попрво, да. Се со студио, хаос. Зашто за тоа си бара посветеност и време и да утеваш цел ден на снимање, да договориш, после едит. Добро, со други можам тоа, ама пак. Јас со подкастот не прекинавте, така? Не, брат, само што не го форсираме, еднаш месечно сакаме да вадиме, на месец и пол. Знаеш дека ти треба почесто да вадиш, така? Нема потреба, брат, нема. Мислам, не е за Ако е почесто, не бркам views, знаеш. Е, па тоа, да, тоа. Ако е почесто, два пати месечно, тоа ќе ми биде, брат, тетовирам секој ден. А замисли четири пати месечно, еднаш у неделата да искаче, тоа е многу, тоа е многу, да. И ќе здосадам, и мене ќе ми здосади, и нема да имам време. Вака е подобро. вака без тензија, дури и требаше да завршиме сезоната со седум, ама ај сакам да заокружам 10, тоа валјда ќе биде ноември 10-тата и после си одмориме едно 2-3 месеци за Колективен одмор? Да, од подкастот. Не од подкастот, Горан. И после ќе продолжите пак или? Втора сезона обавезно, имам некои планови интересни, као и специјали да се направат. Има луѓе што може да гостуваат, што се кадарни, премногу што не гостувале на таков начин. Сега, еве, пример, Тони го спомнавме, гостуваше кај тебе два пати, ама ја, кај мене знам технички работи, ја го прашам многу да навлезам у начинот на, потехнички е подкастот. Да, бе, знаеш, не е општо, нема, еве, Тони ако би дошол кај мене, ќе збориме, би збореле можда уопште за музика не би збореле, би збореле само за што е арт подкаст. Само за уметноста, да. Технички, филозофски у уметноста се навлезе. Не бе, така да, има многу теми за зборење, ми се свиѓа као размислува човек. Страјк го бараат, пишуваат у коментари цело време. Ама тешко е ли? Брат. Неќе да излезе човекот, така? Не, не му спомињам, не го прашувам. Ама го поштуам тоа што е Не го прашувам. Underground и се држи до тоа, брат. Пошто има, знаеш колку underground што сакаат да бидат фаци што се Он не сака фаца да биде, он сака музика да снима, да е реал. Искрено верувам дека кога тогаш некаде ќе отиде да раскаже приказната и би сакал тоа да се деси. Не мора да е кај мене, може кај било кој. Да, бе, да. Зашто, само не знам дали е сега правилното време за тоа. Зашто е он ако искочи сега, он не сака валјда популарност да стекне ради тоа. Он сега планира нешто, валјда нов албум или нешто такво. Го најавува, мислам дека и фокусот валјда на тоа сакам да биде. Би снимил, брат, песна некад? У животот? Не, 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 не. Обично е познато, нели, тој што слуша, фановите стануваат, да, да, рапери, ама Или онака бе, од мерак, ја не знам да пеам, ама имам некои четири песни. Ако е фичеринг со тебе, да. Со мене? Зашто знам дека имаш и ти. Да, гази, знаеш, ама што ќе направиме, нешто, ја имам идеја што ќе направиме. Нема рап да биде. Лабаво. Нема рап да биде, ќе биде многу јака. Нешто джези, реге, фанки. Нешто турбо фолк, за да не пуштаат по диско. Да, ама да не се искринџаме, брат. Ако беше, па тоа пали кај луѓето, знаеш. Да, што ама по кринж, тоа поише те гледаат. Одма на тапет ќе не стават, брат. Види ги овие. А? Не те прашав што пиво пиеш, бе, најчесто. Мислам, што поштуваш? Па скопско највише, сакам смутче си, сакам. А корона многу поштувам летно време со лајмче, на плажа тоа, бам, така? Жбрц, да, многу лајт ми иде. А нешто надвор што, пошто знам дека идеш натаму наваму, што? Пробувам, сум пробувал доста, се не ми текнува, они, у Германија, пример, кај да идам, секој кафич си има различно пиво, брат, имам баш милион. Да, бе, да, и некој малско си има сигурно некој нивно пиво. Па, Хелес имаше едно, не знам кој се, не ми текнува. Не знам, брат, стварно не ми текнува кој беа и кој се, ама сум ги пробал и окей, само ништо не ми е као скопско. Валјда зашто сме навикнати. А дап или скопско? Еј, скопско, брат. Да. Го знаеш тоа Баже Клаус, кога го праш? Го знаеш Баже Клаус? Да, го знам, ама што, не знам. Ништо, ајде, нека си проверат за скопско, кај што кажа, кога го прашуваат. Ова можеш да го исечеш? Нема да сечеме, сега ќе сечеме. Нема врска. Знам, мислам, ја тоа го истото го прашуваат скопско или дап? Скопско, нешто као дапче у Прилеп вода, не, нема врска, не, да, ама не, мислам, не ми се свиѓа мене дапот. Валјда зашто сме навикнати, брат. Сега no hate, поздрав до Прилеп, супер. Не, не, нема врска Прилеп со дабот, брат. Само што таму е Да, од малце претерува, вода нема за пиење, пиво ќе им пијам. Да, ама реално не ми се свиѓа дабот, брат. Мислам, лично мене, може на луѓе им се свиѓа. Еј, а Крали Марко, брат? Крали Марко ми се свиѓа, Да? Тоа, да, таа Мене не тоа ми е се таа свиѓа. паралела. Еве се, ајде за името, валјда нешто, ама. Не, не, не за името, него Крали Марко ми е тако погазирано и по пиво, брат. Значи, кога ќе оставиш у уста, знаеш дека е пиво. Тоа си е некако кооперациско, пред кооперација пиво, Крале Марко. Али мене ми се Месен нарезак да земавме сега, вегета. Треба бе мезиња да Требаше да ти донесам ја. Те прашав што треба, ти уживај, има пиво, сега не ми текна. Што, имам кикирики. Не, за месен нарезак. А, месен нарезак? Месен нарезак со вегета. И вегета, да, или салама посебна на коцкици. Ништо. Сега со Тони кога ќе пиеме пиво, 15 за 12. Можеме исто и вака и со него да снимаме, бе. Па да, бе, брат. Парт 3 со него ќе се правиш. Чекај, имам некои запишано прашања. Абе, ова сте прашања, ова, брат, дај уживај, гледај што е. Што те нервира, брат, највише кај луѓето? Кај луѓето, предавство. А дволичност? Па спаѓа, мислам дека влага дволичност со предавство, не знам. Па добро, да. Нормално, да. А имаш, ама сите, имаш, брат, некој такво искуство што те Дволичност. Сите сме, еве, јас сум можда еден со тебе, тоа е Не, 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 не. Јас сум еден со тебе, еден со некој нов човек што ќе го запознаам. Ама ја и ти да седиме да си правиме вака муабет и ти да ми кажеш се најдобро, као да ми го возиш филмот, ја да викам, е, супер, супер. А ти да не го мислиш тоа за мене. Грб зборење, такви ствари. Мислам, тоа е глупо. Тоа е лицемерие, можеби, не дволичност. Па, сите имаме неколку маски. Знаеш, она, сите имаме три, едно, три муда, три личности. Едно што го знаеме само ние. Добро. Како беше? Едно што го знаат блиските, едно за блиските и другото е за сите. За сите. Така да сите сме тролични. Јас сум со сите ист. Така, ако ми се свиѓаш, ми се свиѓаш, да дека си исти, нешто има, не си тотално отворен со сите се. Добро, сега не можам да им ја кажам интимата на сите. Па не. Или некои такви интимни работи. Се чуваш, се пазиш. Па, ама тоа ме нервира кај луѓе, што ме нервира друго? Ме нервира. Завист, љубомора, нешто такви ствари? Не бе, баш тоа го зборев сега кај Никола на Хотсит. За завист, љубомора ме праша. Ама убава работа е тоа, бе, што ако убава работа е ја да сум љубоморен на некој боле, тоа што ќе направи, ја ќе направам утре боле. Некој што е по у мојата фела поуспешен, ја сакам да бидам и боле од него. Да, ама тоа тебе те мотивира. Така. Му завидувам, јас се мотивирам со него, се согледувам со него. Така да, тоа е еден вид на љубомора, мислам дека. Не збориме за љубомора да му умре козата на комшијата и така. Не, тоа да му посакуваш се најлошо, свеш. Тоа е, не, нормално дека не, ја не, такво нешто не би му посакал ни на најголем душман. Па да, а не па. И, на пример, што козата да му умре. Да, бе. Бега. Ама има тебе, такви кај тебе, што те нервира кај луѓе? Кај луѓе што ме нервира? Па тоа дволичноста највише. Што не се искрени, брат. И брат, не се искрени сами пред себе, не па со други. И што ти кажуваат, као филмови ти прават дека се е окей, а уствари не ти го мислат тоа што ти го кажуваат. Види, ја не сум бил многу од таа страна повреден во животот и да ме искористил некој, зашо искрено близок, кругот на блиски ми е мал. И јас за тие ти зборам, не ти зборам за овие тојлевци. И тие ми биле буквално цел живот, 20 и кусур години со мене, така да од нив не сум почувствувал ништо такво, ништо слично. Не, па ја викам дека порано. А да некој сега што го знам година дена и да ми направи такво нешто, нема ме допре, искрено. Не, тоа нормално, него јас зборам за тие блиските, не сум имал. За оние другарите, пошто имав, ја викам, имав. Е, па вајда со годините, вајда може да у иднина нешто, не дај Боже, ама јебе го. Со годините, пошто имав голем круг, а сега е, да, кругот ми е тачка една, сеќаш. А и со годините тоа, на пример, не идеш со другариве и ти викаат: „Еј, сменет си“, сеќаш. А не ти викаат, ама убаво е да си сменет, што и да останеш. Пази, не, не, они се љутат зашто ти викаат: „Еј, сменет си“, а не ти кажуваат: „Еј, као у стилот порасна, идеш даље.“ Еј, боле си, не ти кажуваат, не бе, никаде. Него сменет си, сеќаш, не. Значи, кажуваат како што нив им одговара. Збориш за блиските тоа? Да бе, зборам за другари, не зборам за луѓе што се општо, брат, ја онака без везе. Не знам, не им зимам здраво за готово, ако ќе размислам сега, и моите три-четворица другари што ми се, не знам искрено дали некад ме пофалиле. Ама гледаш и не им зимам здраво, толку се таман, ама не ми рекле: „Еј, браво, газиш, најбољи си“, зашто се гледаме на дневна база. Да, и искрено, ние сме машки, И ја да му кажам такво нешто ми е кринж, не знам, можда ни е у машкоста, ние да не сме многу. Не бе, его, брат, не сме емотивни толку, не си даваме кураж толку као жени, женско пријателство, ама мислам дека е ради тоа што сме машки, брат. Може да ти каже она, еј, браво. Не ми кажале. Да, ќе ги затепам, брат, тој. Мислиш се слуша? А? Не, не, сигурно се слуша. Чекај малце. Не им земам здраво за готово. А за менталитетот на Балканов, што мислиш? Мислам, да, баш на Балканов, брат. Ова ќе испадне како да го Менталитетот на Балканот. Па мислам дека многу ниски вредности има, многу Е, тоа се лоша музика се слуша. Извини, лоша музика се слуша. Лоши идоли и примери имаат во животот, на кој е Инстаграм да лаже, не е се како што изгледа на Инстаграм. Тоа држи. И се го гледаат као идол, као и сите сакаат да живеат некој ист живот. Да, ретко некој да ми се одвои, знаеш. А на пример, што мислиш, Ноле да беше Македонец сега? Океј. Новак Џоковиќ, и да победеше како што победи, нели, на Олимпијада злато зема. Ќе имаше кај нас муабети, ја еве, остај го Копиљ, го знам од мало, кога го праќав под среќи. Ќе имаше, еве, луѓе ќе има, што има врска? Они збореле за тогаш. Па и за Тоша збореле, ва, И за Тош, и Чим за Тоша збореле, ваков, таков, да. Тогаш што поише, што да ти кажам? А не го признаваат успехот, сега, не, не, они, а он седи дома, пие пиво ко кретен, дреме, пуши цигари, сончоглед, грицка сончоглед, ништо не прави, иде од 9 до 5 на работа. Да, да, да. Овој тука светот го освои. Да, го освои. Не знам дали у Србија е така како е наш што би било. Мислам дека и у Србија има такви ликови, сегде. Не може сите да те сакаат, бомба. Абе, не може да те сакаат, ама Ама треба Ноле да е господ у Србија. Да, треба да го поштуеш тоа што го направил за Србија, брат. Споменик да му направат на плоштад. Реално, да. Пречек од 100.000 луѓе да има. Не, ќе има, ама гледаш, не се замараат политичари. Он е најголем амбасадор на Србија што икад имала, искрено. Дефинитивно. И кошаркари, ама Ноле мислам дека им покажа Гази, брат, им покажа, им кажа колку, како стојат работите. Ама увек ќе има некој таков. Виде како му се тресеше раката? Да, бе, као и детело и секој. Ама изјавата на крај му беше дека уствари како уствари Господ, верба во Бог. Да, нормално. Веруваш ти, брат? Да, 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 да. Пошто ја мислам, ја верувам, и тоа многу верувам, пошто мислам дека се тоа умерено, баш со мајка ми го правев муабетов пред некој ден. Има нешто, нормално дека има, ама не да навлезеш у тоа толку да ти смени секојдневие и начин на живот. Туку едноставно, humble, верувај, надевај се, биди добар, прави добри работи. Прави добри работи, точно, да. Пошто така се враќа со добро. Ама нема, не може све универзумот сам, мораш и ти нешто да направиш исто и тоа. Па добро, универзумот ти ги отвара вратите, ти дали ќе влезеш у таа што треба си е твоја. Точно. Не треба сега и ти дома да лежиш и да пиеш пиво и да грицкаш. Да, треба и да пцујам по сите, како они успеале или, а ја ништо не правам. А уствари, треба да направиш нешто, да работиш на случајот. Сите го сакаат тоа што го правиме, рецимо, ама не им годи фактот тоа што не се они тоа што ние правиме, сеќаш. Мислиш? Зборам за општо за тие, не за општо, зборам за луѓето успешни. Добро, и ја некој сакам да бидам, иако некој можда тату артист сум, а знам колку поминал они, знам што ме чека. Точно. И знаеш дека некад ќе стигнеш на Па најверојатно, ако се трудам, ако не ме дефокусира ништо у животот. Еве јас со емисија викам, ајде да снимам кога, ајде денес, ајде утре, ајде денес, ајде утре. Викам, ајде веќе снимам, што ќе правам сега, мислам. Да, да. Треба фокус, фул, баш онака мене. Извини, што кажа? Кога ќе влезеш у некоја комфорт зона и се ти е лабо, и се ти е опуштено и не се замараш до толку и ама ја викам дека мораш да излезеш од комфорт зоната за да допреш некои други комфорт зона. Да, реално. Ма не знам, стварно напорно е, брат. Многу дојдено е време кај што Мора да си константен, цело време да работиш, да правиш работи, да правиш, ево и музичар да си, да вадиш песни, да вадиш. Да, бе, не да ти забораваат се. Исто и кај нас. Мене, ја ако не извадам тетуажа, ако не постирам месец дена, и види го, паднал, нема добри тетуажи, не тетуира. Не, уствари тетуирам секој ден, само што Сега баш ми кажа некои луѓе дека Марко добар е, викам одличен е. Баш вика сакам да се тетовирам кај него, викам ќе те носам ја, бе, што се Како, бе, брат? И ќе ја довршиме и оваа Јаневка другата тука страна и оваа правиме. Тука ќе ја направиме. Правиме, бе, Ама готово. Сега ќе си платам се. Не, не, претходно не, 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 не. Претходно не платив, беше Зашо имаше колаборација, соработка. Беше соработка, да. Пуштивме giveaway. И тогаш, Добро да, пројде и giveaway, зборам и за ова. И за Абе, А веруваш ли у giveaway-те, бе, брат? Мислам, да, Дали што? Дали веруваш у тоа giveaway-те? Почитуваш giveaway или не почитуваш? Чекај, ние имавме giveaway? Имавме, да, за тоа зборам. Мислам, и ја имам 100 и за сега ретко ги правам. Да, Мислам, не ги правам Па ептен. види, Па треба. ептен зашо беше соработка со тебе, искрено. Ама Дали има бенефит или дали Брат, онака нешто? Не, кој знае дали ќе направам пак giveaway. Да, бе, некако ми е као више пројдена Брат, тетовирам секој ден. Еве, сега направив пред некој ден, видеш што направив на стори, Да, оставив видов, да. картичка. Тоа ми е убав giveaway, тоа ми е интересен giveaway, нормално, брат. Ама ти по своја, мислам, ти нацрта што сакаш. А, не, дојде девојчето, ама испадна да требало 2 сата да е на работа и малце и ќе имавме притисок, закажавме за крајот на месецот. Аха, ама ти пак правиш. Правам ја што сакам, да, тоа беше условот. А што ќе правиш? Знаеш ли? Пак морав со нејзе малце да се консултирам нешто, ќе правам нешто као стикер со класична насликана слика од Едвард Мунк. Се вика сликата Scream со некој ангелче, нешто интересно ќе биде. Тие што пратат уметност знаат која е таа голема слика. Или мала? Па така. 20 на сантима, требаше 15, ама викам ај боле 20, нека иде, детали нека си има Абе, повише. Нека се дешава нешто. Зашо кризирам, искрено, За нешто по твое за да направиш. Нешто уникатно. Да не правиш лавови. Да не се навредат другите. Ама стварно, еве, тетовирам секој ден, ама месечно, дали две, три, ми се По твој вкус. Да, и тие да ги објавам. Да, да, да. Така да тие две-три ми даваат мотивација, ми даваат зашо ми го да тргна Јане Сандански, кажи ми, од пост? Не ти го тргна? Го тргна, Не ми текнува, не знам, не ми текнува. Мислиш го тргна? Да, бе, ти ми кажа дека нешто. Зашо си го заврши своето, Јане? Помина? Не. Не ми одговараше таму кај што сега ќе испадне против Македонија, ама правиш Не, бе, не, бе, против Македонија, него. Супер си проде, Зашо седеше го. Тетоважот воопшто ти викам? Брат, си архивирам некојаш, Да, бе, не ти зависи од фидот како ми е, форсирам колор, ова е black and grey периодов. Така да И колор. Па по предизвик ми е. Гледај ми го колоров тука, ми обледе цел да ти. Добро, ова да. Тоа, ама ова ми е пред 10-20 години. А добро е, нормално, ама треба да паѓа бојата? Па, после некој па време? Нормално, кожата си старе, сонце, поминуваат лета. Да, да, да. Така да чувајте си ги тетоважите, ставете фактор барем за сонце. Да, ја не бидете као мене, пошто ја на пример не ставам фактор. Никад не сум ставал. Особено за боја. Пошто сакам да бидам црн кога ќе идам да се исунчам, ова. Е, да, ама тетоважите ти идат. Се сунчам сабајле 9-10 и вечер 5-6 сееш, не. Не у најјакото сонце. Ти како си помина Охрид? Топ. Да? Одлично беше, одморивме се. Видовме. Да, се видовме и те има у видеото, влогот. Да, шерна. Требаше малце повише да седиме, ама јеби га, знаеш. Да, со дете како е, зашо е. Сега ќе идам пак у Грција, малце да се одмориме уште еднаш. А, доста добро, си заслужил, искрено. Ти ќе идеш? Не, бе, кој идење, знаеш колку работа ме чекаш. Кој идење? Фул? Дури сега бев 10 дена, нели, Охрид? И више на шестиот, седмиот ме пукна криза за работа, страшна. За работа? Е, тоа е добро, да. Не мора да е тетовирање, ме пукна криза за цртање, за организирање, за нешто да се направи за студио, било што, зашто мене не ми е само тетовирање, туку маркетинг, договарање, соработки, некои такви ствари. Нешто ми требаше, кризирав, не можев да се соземам, не бев јас, мислам. А мислиш дека можеме да направиме некој бизнис? Ние заедно? Да отвориме нешто? Па ајде, тоа ќе збориме позади камери. Да, има идеи. Има многу идеи. Ништо, ние се одјавуваме тука, бидете ми живи и здрави, на здравје, фала ти, Марко, што дојде сега бомба на пиво со мене да си направиме лабав муабет, еве, покрај Вардаров. Се надевам дека звукот е топ, дека сликата е Дека не сум бомбона, мутиран. Дека да не јадат бубрези после другиве. Ама и да не е добар звукот, тоа е фудбал. Ние сме. Да, ние сме Ние сме добри, добри, супер. нас ти е Така одлично. да. Чекај, како правиш ти? Чо? Чекај.